Во Тетово овие два дена ќе се организираат низа настани по повод денот на ослободувањето на градот 19. ноември. Вечерва во предвечерието на празникот тетовчани сплотени ќе го одбележат денот со градска свеченост, која сојузот на борци од НОП и граѓаните продолжувачи ја организираат по четврти пат. Манифестацијата ќе започне во 19 часот во големата сала на Центарот за култура Илјо Антески Смок. Годинава, како и минатите години, ќе имаме богата програма, богата со музички настапи, ќе настапат повеќе наши уметници, интересни личности кои што го одбележале значен дел од она што се случувало во јавноста во градот, ќе имаме и драмска игра, ќе исцртаме и една многу силна, многу емотивна меморијална нота за оние кои што се бореле за слободата на овој град, но и оние кои што по ослободувањето секој ден од своите животни кариери оставале нешто што и денес ние го живееме како придобивка, така да подготвуваме манифестација која што треба да го собере градот, да го обнови тоа чувство на припадност, на љубов кон родниот град, манифестација која што се надевам дека ќе го разбуди духот на градот. На 19. ноември, во сабота, на денот на ослободувањето на Тетово, и оваа година фотогрупата Чкрап ќе организира 19-тата поред изложба на фотографии. Со почеток во 18 часот во просториите на Националната установа Музеј на Тетовскиот крај. Своји фотографии ќе изложат 13 фотографии, членови на Чкрап. Продолжуваме со традицијата, па така и оваа годишна изложба ќе биде организирана по повод 19. ноември, денот на ослободувањето на Тетово од фашистичкиот окупатор. Интересно за фотографската група Чкрап е тоа што покрај членови фотографии од Тетово има многу и повеќе фотографии од други градови, па дури и од странство. Така што на некој начин сме по-различни од другите фотоклубови или фотографски групи. Ќе се представат по старите членови на фотогрупата Шкрап, но како и секоја година, така и оваа година, имаме и млади членови. Изложбата е од отворен карактер, односно секој фотограф се представува со максимум 4 фотографии. Во 19 часот, во сабота, во Центарот за култура пак е закажан концерт на триото Шербет, кои заедно со нивните музички колеги ќе приредат двочасовно уживање за публиката со богат репертоар. Концертот ќе биде по повод ослободувањето на Тетово, како и 6 години на постоење на групата Шербет. Овој концерт е со наслов «Обичниот граѓанин, херојот на Тетово», со што сакаме да им дадеме на значење на оние луѓе кои што дале свој придонес за она што го живееме денес. Овие 6 години од постоење на Шербет исто така се значајни за нас, затоа што низ овие години успеавме барем на некој начин да ги исполниме целите кои што беа поставени на почеток при нашето основање, а тоа е да се афирмира градот, како и да се продолжи музичката традиција која што обстојувала тука со години. На концертот ќе бидат исполнети македонски песни од различни периоди, како што би рекле ние од турско до европско, а во нашиот состав ќе бидат Нена Двокојчич на хармоника, Миле Ѓорѓевски на гитара, Драгана Марковиќ на виолина, Дијана Постоловски на тапани, Мики Јовановски на кларинет, Владимир Ивановски на бас-гитара. Во сабота ќе се одржи традиционалното положување цвеќе пред споменикот на револуцијата во Тетово.